Уметнички слики на млади уметници од Младинската ликовна колонија „Свети Пантелејмон 2020“ од Кочани ќе бидат изложени утре во Домот на културата во Делчево. Ликовната изложба ќе биде отворена во 14 часот во фоајето на АСНОМ. Под мотото „Луѓето ќе заборават што сте зборувале, но никогаш што сте направиле“, а инспирирани кон прикажување на своите моментални доживувања околу COVID-19, младите уметници работеле на сликарски платна 50 на 70 сантиметри во акрилна техника. Центарот за култура „Никола Јонков Вапцаров“ од Делчево утре организира ликовна изложба која што ја преземаме од Националната установа Центар за култура „Бели мугри“ од Кочани. Се работи за ликовна изложба од ликовна колонија, од младинска ликовна колонија, која што скоро заврши во Кочани и ние утре ја преземаме од оваа установа. Значи, на оваа ликовна изложба ќе бидат презентирани дела од седум-осум млади уметници на возраст од 10 до 18 години, кои имаат направено некаде околу 11 дела под менторство на магистер Александра Димитрова. Проектот Младинска ликовна колонија „Свети Пантелејмон“ оваа година за втор пат е финансирана од страна на Министерството за култура. Делата кои младите уметници ги нацртале во рамки на годинешната ликовна колонија се работени во домашни услови, поради ситуацијата со COVID-19, додека претходните ликовни колонии во рамки на овој проект се работеле во манастирот „Свети Пантелејмон“ во село Пантелеј и затоа го носи името Младинска ликовна колонија „Свети Пантелејмон“.